7 април се одбележува како Светски ден на здравјето, воедно и патронат на Средното медицинско училиште „Никола Штејн“ од Тетово. Од страна на учениците и професорите беа презентирани новите насоки што ги нуди училиштето, како и условите и правилата за регистрација. Повеќе за манифестацијата зборуваше директорот на Средното медицинско училиште. Денеска по повод Ден на здравјето и патронатот на училиштето сме организирани со учениците и колегите. Наеднаш и отворен ден, ги информиравме и децата од основните училишта во Тетово, за да бидат информирани поконкретно и да видат точно што нудиме како смерови, кои услови и во вид на сензибилизација на здравјето, одлучивме во конкретно учениците да ги, според смеровите, да ги демонстрираат нивните вештини и знаење. На одбележувањето присуствуваше и градоначалникот на општина Тетово Билјал Касами, која потенцираше важноста на здравјето воопшто, особено во предизвикувачки времиња како периоди на пандемија. Среќни сме што сме меѓу учениците од Средното медицинско училиште, за во најубав начин да го забележиме денот на Светскиот ден на здравјето, со тоа што ние треба да го чуваме нашето здравје, треба да се грижиме за здравјето, посебно ова имајќи предвид тоа што ние го поминавме овие две години со COVID-19, здравјето е пред се, но истовремено, за да имаме, нели, убаво здравје, ние треба да се занимаваме повеќе и со физички активности. Во тој дел порака до сите, особено до младите, повеќе време да одвојат за физички активности, отколку да бидат затворени. Сега, посебно во ова убаво пролетно време, да го искористиме можноста да идеме повеќе во природа и повеќе со физички активности, затоа што, нели, тоа поговорката „во здраво тело, здрав дух“. Манифестацијата за одбележување на патронатот се одржа пред влезот на Центарот за култура во Тетово.